Добар ден, почитувани. Време е за наша тема на регионалната О2 телевизија. Денеска гостин во О2 телевизија е Марија Кимовска, магистер по деловно право, представник на ВМРО-ДПМНЕ. Добар ден, добро ни дојде, Марија. Добар ден, добро ве најдов и благодарам на поканата. Ти благодарам што се одзве пред се да, на нашата покана да гостуваш по регионалната О2 телевизија. Еве, ќе чекнеме повеќе теми поврзани и со младите пред се, за она што правеше ВМРО во изминатиот период, но и она што е во план да се реализира во следниот период. Би започнале доколку се сложуваш со здравството, значи повеќе од јасно дека ВМРО-ДПМНЕ континуирано вложуваше нели во здравството. Владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ инвестираше и во здравствената инфраструктура, вршеше доста, нудеше можности за едукација на здравствениот кадар. Е сега, ова што беше повеќе од неопходно е ефектите од сето она што се вложуваше ги добиваме токму сега. Може ли да поразговараме за она што измина во или она што се реализираше и правеше во изминатиот период? Секако. Пред се, кога станува збор за здравството, многу чувствувам должност да напоменам дека инвестицијскиот бум, кој што ВМРО-ДПМНЕ, односно владата на ВМРО-ДПМНЕ, го направи во изминатиот период, е нешто што досега никој никогаш го нема постигнато. Континуираното вложување во здравството е само показател како ВМРО-ДПМНЕ е делува. Тоа е само едниот сегмент од обштественото делување. И искрено сум среќна и задоволна што можам да кажам дека реформите кои што се направени токму во овој дел се вродија значително голем резултат. Ја спомнавте здравствената инфраструктура. Чувствувам должност да споменам дека онолку колку што е важна здравствената инфраструктура и вложувањето, инвестирањето во тоа, толку е важно и инвестирањето во кадрите, кои што понатаму ќе продолжат да ги даваат здравствените услуги на граѓаните, затоа што здравствените работници се луѓе кои што работат за граѓаните. И е од особена важност да се спомене колку владата на Република Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, вложуваше во кадрите и се трудеше да ги спои инвестирањето во здравствената инфраструктура и инвестирањето во кадрите. Се со цел да овозможи подобри здравствени услуги на граѓаните. Ако се навратиме наназад, ќе забележиме дека главен проблем со кој што се соочуваа граѓаните беше тоа што давањето на услуги, на здравствени услуги, беше фокусирано само во главниот град на Република Македонија. ВМРО-ДПМНЕ е успеа да овозможи подостапни услуги на граѓаните во регионите и местата во кои што тие живеат. Почна да делува и на тие места, да им даде можност на граѓаните да, кога имаат најголемата потреба, да можат во местото во кое што живеат да ја добијат здравствената услуга. И навистина сум задоволна од таквото делување на ВМРО-ДПМНЕ и мислам дека и во иднина главен фокус на политичката партија ќе биде подобрување и се поголемо инвестирање во здравствениот систем. Така, во Охрид добивме современа обшта болница, која што, еве, може слободно да кажеме дека прераснува и во регионална. Се повеќе ги нудиме услугите не само за охридени зони кои што живеат во овој регион. Во моментов се гради болницата за ортопедија и травматологија Свети Еразмо, каде што во еден дел ќе биде приклучен и кардиолошкиот завод, нели? Покрај тоа што добивме два современи регионални центри, добивме доста опрема во овие болници. Се тоа покажува она што предмалку го споменавте, дека кога веќе ја имаме и апаратурата, нема потреба да се оди во главниот град за некои, ете, дали обшти услуги или она што го немавме до сега, сега веќе се надополна. Но и покрај апаратурата и овие објекти кои што ги добивме, се доделија и многу решенија за сите оние кои што беа на договор, може да се каже, доби решение за работа, и тоа конкретен пример имаме во општата болница во Охрид. Така. Што понатак, имате ли некој податок плюс за Охрид, што би се правило? Можам да кажам дека ВМРО-ДПМНЕ е политичка партија која што не делува само на еден сегмент. Кога вложува во инфраструктурата, континуирано продолжува да вложува во кадарот, потоа вложува во луѓето кои што треба да ја дадат таа услуга и крајниот ефект да бидат граѓаните задоволни. Токму затоа мислам дека и со овозможувањето на сите овие сегменти заедно, политичката партија овозможи еден голем спектар на активности да се опфатат преку една реформа која што се прави.
Да не заборавиме дека ВМРО-ДПМН во изминатиот период овозможи да се трансформираат многу работни односи кои што биле како договор на дело во редовен работен однос. И верувам дека граѓаните тоа веќе го препознаваат. Знаете, жално е да се навратиме на времето кога владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз буквално го заборави здравствениот систем и никогаш толку длабински не делуваше и не наоѓаше идејни решенија со кои што ќе може истото да го промени или подобри, се со цел да имаат граѓаните подобра здравствена услуга. Можам со сигурност да кажам дека владата на ВМРО-ДПМН и во иднина ќе продолжи да делува на подобрување на секој еден граѓанин во државава. Исто така сакам да напоменам дека еве со проектот Свети Еразм. Оно што јас го сметам како навистина позитивна работа е што во овој проект е вклучена и енергетската ефикасност на болницата, што значи дека повторно ќе го напоменам тоа. Имаме многу повеќе поволности преку реализација на еден проект и навистина ми е драго што можам да говорам за овие работи. Така, ајде од здравството ќе преминеме на една друга исто така значена тема. Младите и спортот. Кога веќе сме кај младите. ВМРО-ДПМН не само во здравството, нели веќе кажавме, вложува доста и во спортот. Добивме справи за вежбање на отворено, на што до сега беше можеби незамисливо во Македонија. Еве сега веќе ги имаме во Охрид на две локации, конкретно во самиот центар на градот. Се изгради многу спортски сали, се обезбедија тениски игралишта, фудбалски игралишта, комплетни спортски терени. А она што е можеби најзначено за Охрид, за Охридјани и за сите во овој регион, конечно ќе го добиеме тој затворен базен. Значи интензивно се гради и се работи на затворениот базен кој што треба во функција да биде ставен веќе следната 2018 година. Што понатаму? Така се застане или тука или се продолжува? Така, како млад и амбициозен човек можам да кажам дека ми е особено чест и задоволство да зборувам за младите во нашата држава. Исто така морам да потенцирам дека младите во Република Македонија гледаат огромен пријател пред се во Унијата на млади сили, а потоа и во ВМРО-ДПМН како политичка партија. Пред се затоа што довербата и лојалноста која тие им ја дале е возвратена со реални мерки и проекти кои што се реализирани. Како што напоменав, тука се многобројните малски игралишта, фудбалски игралишта. Тука се изградбата на базените. Да не заборавиме дека во времето на влада предводена од ВМРО-ДПМН се намали партиципацијата на државните универзитети и во државната и во приватната квота. И се тоа се една палета на мерки која што во програмата реално 2017-2020 се зголемени за нови околу 150 проекти наменети само за млади. И како се зголемува свеста на младите, како се зголемува фокусот кон младите, така и ние треба да бидеме држава која што дефинитивно ќе биде фокусирана кон овозможување на нивен развој и се подобри услови за живот во Република Македонија. Нема да застанеме тука, ќе продолжиме континуирано да вложуваме во младите. Еве, ќе ви дадам еден конкретен пример при формирањето на односно нели подготвувањето на програмата реално, Унијата на млади сили дојде до идеја да формира трибини ни сите градови во Република Македонија, каде што има возможи на младите луѓе само иницијативно да дојдат и да ја кажат својата идеја или потреба која што ја имаат. Имаше палета на идеи кои што наша обврска беше да определиме оние кои што се најпотребни во моментот за граѓаните. Не значи дека останатите проекти во иднина нема да се реализираат. По приоритет, значи, така, се беше. Тоа е начинот на делување на Унијата на млади сили и се надевам дека младите тоа го препознаваат. И мислам дека треба да бидат свесни дека ВМРО-ДПМН и Унијата на млади сили никогаш нема да ги заборави. Така. Еве, остануваме кај младите, нели, студентските домови, так. Конкретно, ќе ги земеме сега предмет на разговор. Значи, добија во изминатиот период нови лифтови, комплетно реновирање на дел од студентските домови. Еве, во Охрид имаме еден од посовремените побавите, може да се каже. Што е планирано за следниот период? Така, вложувањето во студентската инфраструктура е од особено значење.
морам да напоменам, е голем фокус на ВМРО ДПМН и на Унијата на млади сили. Пред се затоа што како млади луѓе ги знаеме потребите на студентите и знаеме со какви реални проблеми во текот на своето студирање се соочуваат. Во реконструкцијата и обновата на студентските домови беа вложени околу 350 милиони денари. Еве ќе го земам како пример најобимниот студентски дом Гоце Делчев во Скопје. Опфатени се 4 блока. Блокот А е блок во кој што се завршени градежните активности. Блокот Б е комплетно реновиран. А следен степен во кој што ние како политичка партија која што се заложува за подобрување на студентските услови ќе се фокусираме на блокот В и Г. Станува збор за комплетно реновирање, молерисување на ѕидови, промена на врати, прозорци, грејење и слично. Исто така нема да ги заборавиме и останатите десетина студентски домови во кои што ќе набавиме комплетен нов мебел. И сите овие активности ќе бидат во следниот период и ќе бидат насочени токму кон подобрување на студентските услови. Ова и тоа како освежување, со оглед на тоа знаеме какви беа студентските домови допред може би 6, 7, 8, може би повеќе години, но во случајов, значи, ке се вложува и понатака, еве јас не прецизно беше кажано, за Охридскиот доби лифтови, ке има ли нешто и за Охрид? Во програмата реално се опфатени многу проекти, без разлика дали станува збор за централно или рурално подрачје и сигурна сум дека и Охрид ке биде дел од проектите кои што во иднина ке се реализираат. Така. Кога веќе ќе се овозможат добри услови за студентите, мотив плюс за да учат, нели побрзо да ги завршат факултетите и што после тоа нели се очекуваат вработувањата, дали може би стратските инвестиции кои што влегува генерално на територија на цела Република Македонија, и во Охрид имаме конкретно две странски инвестиции кои што ги отворија вратите не само за младите, туку и за оние кои што можеби по некој случајно се стана без работа, значи и во моментов има огласи за вработување, дали ова е начинот за да се реши проблем со невработеността во Република Македонија и сметате ли дека и најавите за останати странски инвестиции кои што треба да ги има во Република Македонија ете токму тоа е начинот за решавање. А може би и субвенциите нели кои што се даваат за отварање сами свој бизнис, значи кој каде ќе се пронеде? Точно. Тоа се многу проекти кои што ја засегаат за намалувањето на стапката на невработеност. Кога сме кај вработувањето, морам да кажам дека нели како млади луѓе сите сме амбициозни, сите гледаме да се оствариме себе си како и на професионален, така и на приватен план. Токму вработувањето е еден сегмент кој што ги засега младите. Кога сме кај странските директни инвестиции, искрено морам најнапред да потенцирам дека жалам што во последниве две години Република Македонија е во една таква политичка ситуација во која што е заборавено колку минат труд е дадено во подобрување и во подигнување на економскиот раст на државата токму преку странските директни инвестиции како еден сегмент од работата. За странските директни инвестиции и поволностите кои што ги нуди Република Македонија како држава, многу странски експерти ги рангираат на високо ниво и велат дека условите кои што Република Македонија како држава ги нуди на инвеститорите се главната причина поради која што тие се одлучуваат својата инвестиција да ја направат токму тука. Исто така беше формиран и сектор за странски директни инвестиции кој што континуирано ја следеше работата, изнаоѓаше нови инвеститори и се фокусираше на тоа кое што и во иднина ќе го правиме. Не велам дека не. Меѓутоа, не треба да заборавиме дека она за што сме ние овде се граѓаните. И она што треба да целиме во иднина е да му овозможиме подобри услови на граѓаните. А бројките се нешто со кое што ние не можеме да манипулираме или калкулираме. Стапката на невработеност е околу 23%. Не е совршено, треба да се работи уште, меѓутоа е огромен напредок во однос на она што било. И верувам дека ВМРО-ДПМН ќе продолжи во иднина да се фокусира кон намалување на невработеност и отварање на повеќе можности за вработување на граѓаните на Република Македонија.
Така, рековте, не е совршено, но сепак во моментов се града дел од тие капацитети, точно. Така да во следниот период нели треба ефектите да ги имаме. Не може, мислам, останува збор за квитални проекти кои што точно. Треба време за да се направат, а ефектот го бидуваме може би година две после тоа. Точно. Председателот на ВМРО ДПМН, господинот Груевски, во неколку наврати потенцираше со колкава бројка на вработени започнале во 2006 година, а колку вработени имаме сега. Тоа се нови 160, околу 160 000 нови работни места и тоа е значителен напредок. Во иднина, сигурна сум дека ќе продолжиме кон фокусирани и кон зголемување на вработеността се со цел да се намали стапката на невработеност. Така, постојано сте во средба со младите, значи предмалку кажавте дека често имате состаноци, средби, јавни трибини, средба по улица, она буквално може секој да ве застане да ве праша и каже своја идеја. Што најчесто бараат младите? Каде најчесто си се препознаваат? Гледаат ли иднината тука во Македонија? Значи после ете студирање, после добри резултати кои што ги постигнали на факултетите, сепак доста тука кај нас. Младите во едно демократско општество се луѓе кои што бараат некој кој што ќе ги сослуша нивните проблеми, кој што во кој што ќе препознаат пријател и искрен и лојален човек кој што понатаму ќе се залага се повеќе и повеќе да се реализираат нивните потреби. Трибините се само еден дел кој што ги споменав. Ние сме во континуирана комуникација со младите од во државата и за секоја една нивна потреба, секоја потреба или идеја. Ние, знаете, во моментот може би идејата која што ќе ја дадат, може би ќе ни треба стручно мислење за како да ја реализираме. Може би ќе ни треба подолг временски период. Меѓутоа, доколку е неопходна за младите, ние ќе го најдеме решението како да ја реализираме и како да ги задоволиме нивните потреби. Така да, континуираното вложување во младите во Република Македонија овозможува за нивно останување овде и делување во ова општество. Значи, сепак идеите континуирано ги даваат своите предлози, така да се делува, како што и премногу кажавте, според она што го предлагаат, а се работи по приоритетни проекти кои што ги нудат. Така е. Како сите во земјава. Верувам дека и младите се засегнати од оно што се случува во моментов. За жал, Македонија е 2,5 години скоро во една политичка криза, која што може би сега е врвот го имаме постигнато на таа политичка криза. Факт е дека многу млади излегува на улица марширајќи и барајќи ги нели своите права против тиранската платформа која што се нудеше. Каква е ситуацијата во моментов, што младите смета дека треба да се направи, каде гледат излезот од оваа политичка криза? Може би треба и младите да се прашаат нели за својот став, конкретно и по ова прашање, затоа што знаеме да кажеме дека не е битно кој ќе ја даде предлогот за излезот од кризата, битно да биде навистинскиот. Така е. Морам прво да напоменам дека не само младите. Мислам дека во нашето општество дури да не постои човек кој што не е засегнат или кој што може да остане рамнодушен на целата оваа ситуација која што се случува изминативе 2,5 години. И навистина жалам што е така. Знаете, од една земја која што беше во економски раст, од една земја која што правеше реформи во образованието, во културата, во спортот, во здравството, во секој еден сегмент каде што беа и беше фокусирана точно кон граѓаните. Ние сме сега во ситуација каде што еден политички опонент, Социјалдемократскиот сојуз, не представи пред надворешните соработници како луѓе кои што не можеме да го најдеме решението внатре во државата. И станавме држава која што е советувана од многу страни како да го реши својот проблем внатре во државата. Проблемот е еден. Проблемот е понудувањето на платформата која што оди кон разнебитување на државата. И без разлика за која политичка партија станува збор, македонците се граѓани на Република Македонија и се сплотени и токму поради тоа како што спомнавте се случуваат овие граѓански иницијативи и овие протести во моментот, затоа што граѓаните се изреволтирани од ваквиот начин на действување на Социјалдемократскиот сојуз. Ситуацијата е подлежи на, ако доволно направиме анализа од почетокот, од самиот старт на целата политичка криза, ако направиме доволно добра анализа во однос на истото, ќе сватиме дека ВМРО ДПМН е политичката партија која што од самиот почеток до крајот стои на истите работи кои што ги има кажано, на истите барања и на истите понуди. И пред се стои на браникот на националните интереси на државата. И сигурна сум дека компромиси околу тоа немало и нема ни да има во иднина.
Искрено се надевам дека брзата разврска на ваквата ситуација во Република Македонија ќе ни дозволи да одиме чекор понапред, да се вратиме на оние стари навики кои што ги имавме, навики на подобрување на животот во Република Македонија, обезбедување на подобра иднина на младите во Република Македонија и стабилност на државата во која што каква што и беше претходно. Како што спомнавме, младите ние ги прашуваме и секојдневно комуницираме околу целава ситуација. Тие велат дека како млади луѓе, како деца на нивните родители и нивните предци, на се она што е направено за Република Македонија, не сакаат да доведат државата и да ја во едно разнебитување и да не постои унитарност во Република Македонија. Така да искрено се надавам дека политичката криза пред се ќе оди во полза на граѓаните на Република Македонија. Така, значи, во Македонија секогаш постоел со животики, постои сите, не имаме така пријатели од Турци, Албанци, Роми, Египтјани, Власи, но така сепак некако младите во последно време и овој период, може би овие изминати, може би недела, две, се некако најгласни за зачувување на унитарността на Република Македонија. Точно, точно. Никогаш не сме била против ниту една етничка заедница во Република Македонија и баш напротив, ВМРО-ДПМН е политичка партија која што никогаш граѓаните не ги делала според својата верска или политичка припадност. Имала поддржувачи. Имала поддржувачи од сите. И така и ќе биде и во иднина. Меѓутоа, ова што се случува е малку поголемо сценарио. И затоа и кажав, доколку се направи анализа подетално, од самиот почеток до овој момент, ќе се свати и ќе се види големата слика дека целта е малку поголема од она што е представена. Јаки Москајс, наистина ви благодарам што вам денеска бевте гостим во регионалната одва телевизија и во емисијата Наша тема. Проговоривме за повеќе сегменти, но најголем акцент во секој случај ставивме на младите и на она што тие бараат за воиднина, за тоа како сакаат да живеат во Република Македонија. Ти благодарам наистина и се надевам дека ќе се видиме за скоро време. Ви благодарам и на вас уште еднаш на поканата и на сите гледачи на одва телевизија. Благодарам. Читува нива беше емисијата Наша тема. Верувам дека бевме интересни и со овој разговор денеска. Имајте пријатно попладне, се разбира со програмата на регионалната одва телевизија.